проекти од инфраструктурата, капитални проекти, но и проекти кои ќе ја подобрат екологијата во општина Ѓорче Петров ветуваат скоро сите кандидати за градоначалници на овие локални избори. Делот нив ги имаме и во нашето студио. Александар Нумовски, актуелен градоначалник и кандидат на СДСМ, добро дојдовте. Добро ве најдов. Љупчо Јаневски, кандидат на ЛДП и ДОМ, добро дојдовте. Добро најдов. Александар Стојковски, кандидат на ВМРО, ДПМН, добро дојдовте. Благодарам. Исто тука имам уште еден Александар Димитриеви, кандидат на Левица, добро дојдовте. Добро најдов, благодарам. И Саша Панковски, кандидат на ТМРО и Движење Бојкотира, добро дојдовте. Добро дојдов и кандидат на Движење Бојкотира на листите на ТМРО, на позајмени листи. Зашто позајмени листи да почнемо тука? Па, еве, зашто позајмени листи? Затоа што наминатите избори кога сакавме која беа парламентарните, да се кандидираме. Имавме многу обструкции од системот и многу луѓе мислеа дека тоа ќе биде со нас приказната. Не собравме подписи, додуше дојдовме близко 900 и нешто, некои вика 300, 200, која нема да собереш, најмалку е битно колку си собрал. Значи, не сме го исполнили. Вашем успеавте сега да бидете. И размислувавме дали следен пат кој ќе настапуваме, затоа што мислиме дека агендата што ја представуваме ние тука е многу битна и побитна од сите овие работи што ги набројат ти, а во текот на емисијата ќе докажам како е. Што планирате за Ѓорче Петров? Еве, почнеме тука. Еве, јас ќе тргнам од нешто што ти кажа, викаш теми за екологија. Најголем еколошки проблем во Ѓорче Петров е Северна Македонија, таблите и непочитувањето на законот. Значи, Ѓорче Петров смрди од непочитување на закон. Сите ветуваат, ко ќе дојдам јас ќе го исчистам, не знам, вака термопечки, не знам, на пелети печки, на ваму, на таму. Најголемата смрдеа доаѓа, најголемиот еколошки проблем е смрдејата што 30 години ние оставија СДС и ДПНЕ. Тоа е најголемиот проблем. Зашто? Затоа што они, со сите ветувања што велат дека ќе средат екологијата, ги забораваат своите коалициони партнери. Од Сарај доаѓа еден Вулкав, Столпчат, и ветрето го носи во Ѓорче. И сега ти сакаш да ми кажеш дека господинот Николовски и господинот Стојковски ќе се скараа со своите коалициони партнери, ќе им речат, дајте ве молам, престанете диви депонии да горите во Сарај, за да не ги труете децата. Нема тоа да се случи. Сакаш да ми речеш дека ќе направат некој проект кај што сите ќе имаме инвертери дома и нема да се грее на дрва. Нема тоа да го направат, затоа што е сиромаштија. Како ќе го направат? Второ нешто нема да го направат тоа, затоа што електричната мрежа во Ѓорче е слаба. Ако уште 1000 души стават инвертери, ќе немаме сите струја. Добре. Тоа ми е мисијата мене на оваа дебата, прва се надавам не и последна, да докажам дека 30 години граѓаните на Ѓорче, жителите на Ѓорче, живеат во лага. 30 години им се ветуваат со буџет од 10, 12, 15 милиони евра годишно, им се ветуваат градинки, рингишпили, базени, не знам што им се ветува, екологија, едно, друго. Така. Свртете се околу вас. Што тоа има? Ја ги носам овдека сите програми так, од 2000... Така, ќе споредиме, имаме време до крај. Господине Нумовски, еве не можело сега да се стави инвертер. Вие сметате дека е тоа така. Вие имавте до сега и можност да промените многу од работите во Ѓорче Петров. Што е променето, а и што ќе се промени во однос на екологијата, бидејќи со тоа започнавме? Добро, пред се бар благодарам на поканата и што имаме еве можностите заедно да зборуваме за едно убаво Ѓорче и да одиме напред со напредни прогресивни идеи. Очигледно сите сме со свои биографии, млади луѓе кои што сме се нафатиле да смениме нешто во нашето Ѓорче. Тоа не е нашата водилка за тоа што сме овде на дебата. Јас би напоменал дека многу мерки се превзема и предходно, ако гледаме дека аерозагадувањето веќе не е тема на разговор. Така да тие силни политики кои што се спроведува заедно со градот Скопје за укажување само дека ние сме општина која што е во состав на градот Скопје, имаме испреплетени надлежности. Во градот Скопје се 10 општини, каде што
јурисдикцијата на јавните предпријатија и на мерките генерално што ги спроведува градот, ги преземаат и општините, не само за инвертер и за субвенции, за точаци, за пелети и така натаму. Меѓутоа, граѓаните, тоа е добра волја на граѓаните да го искористат и очигледно во Ѓорче имаме ние над 700 сменети стари печки за дрва кои што горат цврсто гориво. Еве, јас во војска бев и во авиација, имав можност со хеликоптер да летам. Така да таа ружа на ветрови кој што доаѓа од Дервен, чисти од воздух, негде 40% до 50% според анализите кои што ги има направено и градот преку соодветни надлежни меѓународни институции, дека загадувањето доаѓа од возилата и од горењето и несовесното користење на огрев во домаќинството. Ако ми дозволите, ќе се надоврзам, веројатно моментално најголем проблем во Ѓорче Петров кога сме кај екологијата, загадувањето е депонијата во Ново так, село. Така, ќе дојдам до неа. Тоа е еден затекнат проблем. Вие знаете, живеете во тој дел, функционирате, Кристијан, знаете и моите колеги, што затекнавме? Затекнавме 15 хектари хаос покрај Лепенец. Ние за овие, ќе кажам, 4 години, имајте во предвид дека ние живееме во време на најтежок мандат, генерално и како држава. Не ова оправдување од моја страна, меѓутоа имаме председателски референдум, парламентарни, вечна парламентарна криза, поделено општество и најстрашното нешто светска пандемија од 2 години, каде што до пред 2-3 месеци никој не излагавме од дома. Така да исчистиме заедно со градот некде околу 10 хектари. Во меѓувреме пред подпишување на договор завршена јавната набавка за озеленување на тој простор околу пречистителната станица. Меѓутоа надоле по Орман е тоа катастрофално нешто што се случува. Пробавме ние неколку пати преку комуналните служби, меѓутоа несовесност е некултурата на наша страна. Пандемијата не затвори дома, буквално извадија се луѓето дома. Во исто време би апелирал да не се користат изборите и политиката за да се исценираат некакви моменти како палење на контејнери, еве пример пред црквата во Ѓорче каде што направивме еден урбан сквер. Во последниот период се засилуваат тие расфрлени на ѓубре. Па не мислам, него уверен сте. До пред месец дена не беше така. Така да во тој дел имаме заедно проект со градот Скопје, веќе го промовиравме и вчера на вчерашниот митинг. Видите, имаме огромна поддршка со централната власт, ние затекнаме општината на запустеност, безиденост, без проекти. Тоа го чувме на митингот. Добро да го повториме и сега. Така да таму веќе градот проектира, бидејќи Илинденска мостот што е со ГУП од 2012, кој што е, има големи утки, особено за Волково, каде што не можеме планот да го донесеме, цртани се булевари од канцеларија. ГУП-от ќе се менува 2022, инаку тоа е највисок општ акт на градот Скопје или така наречено устав на градот. На бунарите на Нерези, кај што треба да се проектира Илинденска, има доле 400 метри, се не знам точно прилика, втори извор за Скопје, бидејќи едната жичка на Расче, има, да имате во предвид дека предходните 2 години беше многу сушно. Само да дојдам и до депонијата. Веќе, како што ви кажав, е пред подпишување на договор, во меѓувреме исчистиме, останаа уште 4 хектари. Се проектира, дозволете, се проектира мост од Словеначка, да што ќе излага директно према Ново село, за да има една артерија према Визбегово клучката и према новиот мост што се прави кај Ситимол, за овие 20.000 граѓани да имаат пристап, бидејќи или денеска не можеше да се направи. Кога тоа ќе се направи? Вредност е 5 милиони евра. Направен од Green Fund на Обединети нации проект, кој што го ревидиравме, спремен, меѓутоа ради пандемијата и меѓународните донатори ги повлекоа средствата, бидејќи не знаевме пред 2 години што ќе се случи со цела планета. Така да имаме спортско-рекреативен центар, тамо донесен е ДУП, план, каде што е предвидено D3, D2, зелени површини со спортско-рекреативен центар. И можете да видите визијата во новата програма, ќе имаме поубавки од Скопје, тоа ќе биде трајно решавање, а во дело што сме превземале, еве само ќе напоменам. Само да прашам кога ќе биде готово, само да напоменам, па во наредниот мандат.
Дали за 4 години, 3 години? Ќе успеете да го завршите во еден плюс мандата кој добиете? Тоа зависи, па секако дека ќе го завршиме. Во тој дел, само да напоменам, покрај мостот, со уредување на кејот на Лепенец ќе се добие и нивото, зашто Лепенец последниве 20 години, посебно со поплавата од Стајковци, физибилити студи има направено за ерозивни подрачија, каде што Лепенец веќе доаѓа до пруга. Така. И доаѓа и до куќите, така да тоа ќе биде трајно решавање. Да поентирам, ние поднесовме, бидејќи ја како правник, државата сме настапувал на Страсбур, значи правото ми е фах, пробавме со комунални редари, пробавме со мандатни казни, меѓутоа нема крај со несовесноста. Така. Во меѓувреме поднесовме 15 кривични пријави согласно за кривичниот законник за загадување на природа, така. И до ден денес немаме јавно обвинителска одлука или покрената постапка пред дали прекршочна или кривична. Да заклучам, може би ќе го зрешите само еден напел, една пресуда да имавме од јавно обвинителство, обвинителен некако предлог или акт врз основа на кривичните пријави кои што ги поднесува инспекциите. Ја мислам дека тоа ќе беше решено, а дека ни останува тоа да го решиме цврсто, ветувам на граѓаните дека тука ќе бидеме фокусирани, помината информација на влада, донесена е одлука за кофинансирање на градот Скопје за 1 000 000 евра, дополнително општина Ѓорче Петров да учествува со некои символични средства, преку Скопски плански регион усвоена информација на влада, так, и треба так, да влезе во следниот буџет, да влезе во следниот буџет на државата, зошто без централната власт, општината да како што ја затекнавме, без пари, задолжена и така натаму, без развој, не можеме тоа да го реализираме. Вие бивте исто така и член на Советот на Обштина Ѓорче Петров во период од 2009-2010, предпоставам, тој дел беше. Ме интересира, ја оставивте ли општината задолжена, бидејќи веројатно го знаете буџетот, а при тоа имате и видео направено кое е кај депонијата во Ново село со кој вие решавате да го решите проблемот на граѓаните. Како ќе го решите и колку рок вие си давате за да го стварите тоа? Вака, јас бев бил од Советот на општина Ѓорче Петров далеку пред да дојде актуелниот градоначалник, за градоначалник на општината Ѓорче Петров од 2017 година. Јас би сакал еве јавно да го прашам него дали верува на податоците на Министерството за финансии, и ако верува, дали верува и на изјавата на тогашниот министер за финансии Тердовски, дека Ѓорче Петров била една од трите најнезадолжени општини, и дали тој на моментот на настапување на неговата функција наследил долг од само 2 милиони денари тековни обврски, кои што се нормални да доспеваат во однос на општината, бидејќи тоа цело време се потенцира презадолжена општина, не наследил проекти, што јас не се согласувам со тоа. И сакам да ми одговори во моментот колку е задолжена општината Ѓорче Петров, бидејќи за последниот квартал беше задолжена негде околу 50 на милиони денари. Така. Тоа е сериозна сума на пари. Околу проблема на депонијата, ние сме сите сведоци дека тој проблем само се интензивира и не се решава на никој начин во последниот негов мандат. И за тоа треба сме свесни. Депонијата во Ново село не го фаќа само Ново село, таа се протега од Даме Груев, Ново село, позади Кисела јабука, па се до Орме. Да не се, мислам да не мислиме вака да добие пошироката јавност печаток дека тоа е само некој локален проблем. И тој проблем постојано се интензивира, бидејќи таму не само што се депонира несовесно, ќе кажам, од страна на граѓаните, различен отпад кој што го имаат по домовите, од типот на, не знам, различни земјоделски остатоци од нивите кои што ги имаат, па градежен шут и смет, него се депонираат сериозни количини на отпад кои што на лице место се носени со големи градежни машини. И сега сметате дека е тоа договорено, може би? Па видете вака, да, еве ќе ви кажам една ситуација во делот кога јас бев председател на Советот во општина Ѓорче Петров, до мене пристапија некои луѓе и као има некоја идеја да направат таков тип на депонија за градежен шут, зашто беа спомнувани некои баснословни суми на пари, јас тоа лично го одбив и штета ми е што нема материјални докази за тоа да го приложам како такво. Јас не сакам да верувам дека во меѓувреме можеби работите отишле во тој правец. Едно е локалното население да фрла дел од тоа што го има под дворовите, друго е организирано да имаме депонирање таму на различен градежен шут и смет од големи компании. Решение?
овој проблем со депонијата во Ново село е решлив, меѓутоа треба да се има волја за да истиот тој се надмине. Како ќе се надмине? Првин треба да се сопре истурањето на смет на таа депонија и да се обезбеди како што треба. Бидејќи во овој момент вие имате пристап на депонијата, не само на жители на локалното население, туку имате пристап на големи теретни камиони кои што истураат таму градежен шут и смет кој што го носат од нивните градилишта. Проблемот може да се реши. Потребно е период на време за да се испита колку е таму почвата контаминирана, како прво во еден дел. Второ, колку се загадени подземните води, колку тој отпад од таму треба да се дислоцира, за да може да се направи адекватно зазеленување и покривање со спортско-рекреативни терени во наредниот период на депонијата. Меѓутоа, секако дека проблемот е решлив. Вака да се дискутира, без аргументи, што е, не е политиканство, него неинформираност и нетемелитост. Таа депонија е 15 години. Не од сега. Ние кажуваме трајно како ќе се реши. Дополнително, во дело на задолжувањето, почитуваниот Александар, председател на Совет, има донесено најкатастрофалната одлука како председател на Совет, заедно со Советот, за Трансмет. Најубавиот парк во Ѓорче беше девастиран со не објект, кој што ние го одлавивме од правните лаверинти. Како е разложено општината? Општината беше тековно 500.000 евра во минус, дополнително нефакторирани имаше околу 300.000 евра. Ние активиравме пенали, го раскинаме договорот за јавно-приватно партнерство, зошто нивните совети, кои што не беа совети, немаше дебата, само се спроведува одлуките кои што ќе стигнаа од централа, од Белата палата, која што вреди не знам колку градинки, колку што сега се градат во Ѓорче и проширување на училишта. Дополнително, почитуваниот Александар изласа одлука за конј од 1 000 000 евра. Со тие 1 000 000 евра што не ја средија депонијата. Да му даваме просто одговори, па да продолжиме ситуација. Да. Друго, ние активиравме пенали. Да завршам во делот што го спомна министерот и раздолжувањето што го направи владата, што го ставија тој пустош. 20% да разбота како ние што работиме. 20 години толку не е вложено во Ѓорче. Така. Ние за тие пари со активирање на пенали ги симнавме од сметка 380.000 евра од сметката на Трансмет. Дополнително на извршител ја зема ка маркети деловната зграда која што ќе се отвори заедно со корзото, еден капитален и позантен објект. Во Ѓорче Петров да си имаме своја чаршија, кај што децата ќе не се дружат како нашите родители што се дружиле, затоа општината не беше на листата на најнезадолжени. Бидејќи со тие пенали ја раздолжиме општината и не стигнавме да аплицираме за 50% раздолжување. И одговор дали ме? Да. Зошто актуелниот градоначалник не ја наплати целосно 800.000 евра банкарската гаранција? Зошто ја оставите општината оштетена за 500.000 евра помалку? Во однос на случај што го кажа со Трансмет. Второ сакам да потенцирам, ако е тој проект толку лош, така зошто така го промовираат во јавност, зошто го ставаат на нивните флаери дека го рачунаат како за успешно завршен нивен проект? Збориме за трговскиот центар Емпориум и еден дел што е општинска зграда. И ако ние сме донеле таква одлука за кој што се девастира, како што сака да кажат, огромен дел од паркот, што ќе кажат на онаа сервисна улица која што е изградена во еден дел од паркот, а која што треба да влезе во склоп на иното проширување на булеварот Македонска војска? Ќе му дозволиме подоцна на одговори. Димитри, не е толку гаранцијата, значи 800.000 евра так. Не беше гаранцијата, него секој ден беа 4.000 евра за еден дел вршена градба. Дополнително, многу е битно. Дополнително. Има донесена одлука пред избори заедно со Бојан. Многу е битно. За да се донесе одлука да се стави во парк таков објект, што треба да го срушиме? Не, него го изглавивме од правните лаверинти. 1.380.000 евра се должат да се наплатат од постапките што се водат кривишни за надомест на штета за неосновано богатење од страна на Трансмет. Добро. И гаранцијата не е 800.000 евра, 380.000 евра и секој уште 1.380.000 евра дополнително заради не. Граѓаните ги интересираат и реални проблеми. Ма тие се реални проблеми, меѓутоа нема да знаат граѓаните што се случувало предходно. Ова не се нови лица, не е нов лик, значи учествувал во процесите.
Добро. Збориме. Таа одлука. Имаме нови лица да ги прашаме и нив што значи, мислат за општината што ќе реализираат. Само ова, само од 15 секунди. Таа одлука што е донесена мимо закон, мимо договорот за јавно-приватно партнерство, за да може Трансмет да отуѓува, ние не можеме да ни го продолжиме проектот. Да отуѓува, каде што банките ги прифатиле таа одлука незаконска на Советот, меѓутоа Советот си дига рака. Добро. И си земале кредити, исцрпени се 4 до 5 милиони евра и затоа... За општинската зграда, за изработка на општинската зграда. Димитриев, вие сте постојано исто меѓу граѓаните, ќе ја прашам и вас, дали имаат граѓаните реални проблеми со току кафе долгот на општината или пак нешто друго се жалат кон вас како левица? Слободно. Затоа за мене локалната самоуправа треба представува пример за демократија. Да му се даја збор на граѓанино. Овие разговори што ги водат уште 30 години данас треба да бидат предмет на Советот. Значи, овие разговори треба да се водат на Совет, а за да има транспарентност, како што сите сакаме да има, моја идеја е да се снимаат Советите и да може секој граѓанин во живо да ги гледа, за да може утредното да дојде во Обштината и да сугерира, зашто ние, нашата парола како политичари е од народот за народот. Да може да сугерира ако има подобра идеја, или ако има некој предлог да се смени. Ништо не е конечно, секоја одлука може да биде променета. Кога сме кај комуналните услуги, ја почнавме таа тема, како и сите други проблеми во општеството, за мене, како млад човек, е поразително да слушнам не можеме, не знаеме дополнителни испитувања или барем не сме се ни обиделе. Ако диагностицираме некој проблем и не можеме одма да го отклониме, барем да пробаме да го спречиме. 15 години се, Александар. Значи, не ги спречевме ние камионите што фрлаат шут во депонијата на Лепанец. Значи, кој живее во Ѓорче или кој бил да го види, тој дел, тој е еден од побавите делови на Ѓорче, штета е што не го искористуваме ние за такви потреби и тоа не само жителите на Ѓорче, туку да развиеме и туризам. Значи, Ѓорче има огромен потенцијал да се развие туризам, за да биде ставено Ѓорче на мапа на Yellow Pages, да биде Ѓорче ставено на мапа на туристички дестинации и да се подигне стандардот на живење во Ѓорче. Значи, за мене на градоначалник треба да има визија комплетно за целата општина. Значи, не само за шахтат или за асфалтирање на улица во Стопански двор, или орман што нема вода, или ни киштани што се отсечени како да се друга држава. Тоа за вас проблем ли е? И имате ли решение, кога веќе ја зачнавте темата на вода, канализација во 21 век, 2021 година го правиме муабето, затоа ве прашувам. Значи, мислам дека ова решение го има во програмите на сите кандидати за градоначалници уште пред 15 години што се кандидирале. И градинките. Секо... Градинки, училишта, мислам дека секоја програма да се отвори на сите од нас овде, ќе се видат прекрасни проекти. Ја мислам дека нема програма што не е добра, може се разликуваат во финесите. Ама суштински е начин на кој што ќе се спроведе таа програма. Дали имаме ние луѓе во Ѓорче? Со кого и за кого ќе ја спроведеме таа програма? Дали младите остануваат во Ѓорче или бегаат? Так. Не може да ги префрламе ние топката цело време 30 години, вие сте криви, не вие сте криви. Еве ја дојдам од трета опција, дојдам како жител во Ѓорче. Господинот Номовски ми е и мене градоначалник. Господинот Стојковски и мене ми беше председател на Совет. Значи заедно решава. Во кажа градоначалникот, не е ново лице. Тие што беа стари, тие што беа веќе лица кои што има можност да одлучуваат за нашата иднина, значи треба да понесат одговорност за одлуките што ги донеле. Ако не може, зашто градоначалникот, како единка, не може сам да смени се, затоа има и совет. И тоа советот по закон за локална самоуправа има појака функција од градоначалникот. Градоначалникот има улога да донесе нешто ново, нови идеи, нови проекти, а советот треба да ги преиспита и да ги одобри и да му го одобри буџетот на градоначалникот и градоначалникот да му се остават малте неодврзани раце да може да ги спроведе. Тоа е тие системи на checks and balances или кошници и рамнотежа во начин на постапување, локалната самоуправа е држава во мало. Така. Префрлање на топка заради комунални проблеми, мислам дека треба последно да биде нешто што ќе го решаваме. Дали ќе се реши? Пак ме прашувам се... истото. Дали имате решение за тоа? Јас имам решение. Верувам во вас. Одма. Не, слушај решение. Епа чекај сега. Значи, а извини, извини. Да извини. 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 Ајде, нека. Извинете. На кратко, две реченици. Секако дека има решение за комунални проблеми во 21 век да нема решение, мислам дека поразително треба да биде, треба да дајме општината некој друг да не ја води. Значи за комунални проблеми зборуваме за изградба на градинки.
Значи, кога во Хром се дозволува 50 нови згради да се изградат, тогаш треба почеток да се мисли како да се прошири градинка, како да се прошири школа, како да се направат паркинзи, како да се направи све. Значи, планско градање. Не сме против градање, планско градање. Јанески, ќе се надобрам на вас, вие доаѓате токму од како предлог на Доми на ЛДП, Доми, ја сметам и за Зелена партија, и веројатно... Сега, сакам да прашам, веројатно и вие имате своји решенија, колку се тие стварили, колку може да се спроведат, и како би ја менеджирале вие во Обштината во делот на комуналните проблеми кои ги напоменат? Пред се, Обштината треба да има долгорочна стратегија за развој. Ја ако ние имаме стратегија за долгорочен развој, немаме што да говориме овде. Тогаш ќе имаме 4 години, гласал, не гласал. Ева и колегата вели дека е трета опција, нека праша неговиот носител на листа што гласал тогаш, што не гласал, 2013 година. Да ги потрупаме тие работи. Викаме дека ние сме сите овде за Ѓорче. Доста се 30 години. Ако сакаме да возиме велосипед од Влајната, ако сакаме културни настани од Влајната, ако сакаме маратон до Влаја па се враќаат назад, ако сакаме парно од Влајната, значи велиме дека Ѓорче е склоп на Скопје или не? Во овие 30 години мислам дека не. Тогаш ајде сите заедно да работиме на Ѓорче. Да работиме на Обштината и се оно што треба да направим. За се има решение. Прво, се сложив со колегата 15 или 30 години одлагано смет. Кај се институциите? Колку казни се напише? Колку се ти исто спроведени? Дали тие луѓе работат уште во Обштината? Дали не работат во Обштината? Дали ќе има санкции за нив? Кога едниот ќе биде санкциониран, се понатаму ќе биде подобро. Од некаде треба да почне. Ако велиме дека 30 години ништо не е направено или е направено не е доволно, тогаш ајде во следните 30 години да направиме уште повеќе. Нашиот план е прва зелена општина во Скопје, да биде Ѓорче. Како? На многу, со многу нешта, ние овде имаме локален акционен план или ЛЕАП, кој што точно ги детектира работите кои што треба да се направат во Ѓорче. Слабите точки по кои што треба да се работи, е исто така голем број на анкети, еве ИРИ, која што кажува дека 60% од анкетираните од Ѓорче не знаат ниту еден советник. Или еден, да кажат. Тоа е премногу поразително. Ако советот ги крои политиките на обштината, а граѓаните кои што ги гласаат не знаат кој е советник од малото, 60% тогаш каква ќе биде таа обштина и каква ќе биде интеракцијата и потребите на граѓаните. Еден до двајца знаат 24%. Значи 84% не знаат да набројат повеќе од 2. За градоначалникот 70% го знаат по име и тоа бе радува, бидејќи се очигледно поблиски, по презиме не, а за детектирани проблеми урбано планирање помеѓу двете 23%. Инфраструктура 25%. Ѓубре 22%. Проблеми со кучиња скитници 20%. Значи тие се реални проблеми на локално ниво. Јаде да спуштиме топката на локално ниво. Да, може би е задолжена обштината. Да, ќе видиме со ревизија како е. Ќе направиме пресек и да почнеме да работиме менеджерски. Да дадеме импут на идниот градоначалник, да бидеме доволно кооперативни сите, да не гледаме сеир и да работиме. Ѓорче Петров има 50 доктори по науки. Има повеќе од 120 магистри и други интелектуалци и спортисти кои што треба активно да се вклучат во неговата. Во неговата, да кажеме, неговото обновување. Ако ја погледате нашата проба, ќе видите како и зашто може да се направи ова и на било кој градоначалник кој што ќе стапи на функцијата, ако тоа не бидам јас, исто транспарентно ќе бое да ви заеднички ќе работим. Само така ќе можеме да изградиме по-добро Ѓорче. Моје, твое, лево, десно, наше, ваше, толку е од тоа. Заврши, доста се. Сите овде на Васава немаат уште 30 години. И мислам дека треба да работиме. Кога говориме за депонијата, огромен проблем. Не само на Ѓорче Петров, туку и на градот Скопје. Ние некаде 2014-2015 со инвеститори дојдовме и се потрудивме инвеститорите заедно со Обштината да изработат нешто повеќе, односно спортски терени. Во тој случај се гледаше за мини спортски терени за голф и за крикет. Не се успеа во тоа, бидејќи не беше предвидено по одредени планови таму да се гради тоа, но ако сега говориме околу тие работи, да, дали има загадување, секоја депонија има загадување, да, ќе видиме докаде, но мислам дека плановите треба да бидат многу пооперативни и многу побрзо. За еден мандат мислам дека може да се заврши таа работа, но со ригорозни казни, со едукација да
на општината Столичница и екологија и да почне малце повеќе зелено да работи. Дали има некој на? Јас имам на двајцата кандидати од големите партии реплика. Значи овдека слушнавме една убава размена. Вие 3 милиона, ви ти 800 илјади ти вамо. И у тие 5 минути на размена на реплика и контрареплика, слушнавме дека у некој период од 5 години едниот Александар од СДС му спори на Александар од ДПН толку и толку пари, овој му спори толку и толку пари. Ја грубо, колку што пресметав, 4 милиони евра. За да видите за што се работи. Значи, не е се проблем парите. Проблем е коалицијата на овие двајца, што си ја јадат кобасица во овдека, на маса, најверојатно печена на тие контенерите, Александар што вика пред црквата во Ѓорче, оваа кобасица испечена, како што гледате, ова се луѓе срекни. Зашто се срекни? Затоа што едни со други си помагаат. Он бил 5 години во Совет председател, он 4 години градоначалник, овој дужи 5 милиона, овој дужи 3 милиона. Што е тука заедничката нишка? Заедничката нишка е следната. Што овие двајца луѓе од ДПН, од СДС и ДПН, не ти одговараат, Кристијан, тебе. Не ти одговараат тебе. Ти одговараат на овие двајца луѓе. Значи, кога едниот или другиот ќе дојде на власт или ќе остане на власт, целиот буџет на општината оди во што? Во раздолжување на мандатот. Они имаат скапи кампањи, едниот на другиот си доделија 4 милиони евра. Овој му даде 4 милиона евра на другиот Александар, овој ќе му ги врати со клинички центар. И како сакаш ти парите за граѓаните да одат? Така. Значи, дозволи ми. Дозволи ми. Викаме дека таа депонија не може да се реши 15 години. Двете партии во последниве 15 години, едната има 4 години, едната има 9 години, 11 години. И викаат 15 години со буџет од 12-15 милиони евра годишно, не може да се реши. Знаеш за колку пари се решава депонијата? За 2 милиона евра. Ама како ќе ги добиеме тие 2 милиона евра? Кога треба да се даде на Петко, на Станко, на Трајко, на луѓето што ги донеле на позицијата која што се. И после викаме, не може да се реши и следната, и во 2000 и која паја следните избори, истото, истите луѓе, може и други луѓе ќе бидат од истите две партии, и пак ќе биде депонијата проблем. Проблемот е следен, што стално бираме должници за градоначалници. Овие двајца си ја нафрлаат топката еден на друг. Овие се само фиктивно противници. Зборуваме за физибилити студии, за не знам што, за не знам какви истражувања, па чартови вади колегата, па ваму, па таму. Се што е потребно е добра волја. Имаме една општинска зграда стара. И во ниједна програма нема да најдете утилизација на општинската зграда. Знаете зашто? Затоа што не мислат на тоа. Јас во мојата програма, старата општинска зграда, ќе ја оставам комплетно за градење на лица со хендикеп за прв центар за лица во хендикеп во Македонија. Без пари ќе се преселиме во новата зграда и ова ќе биде прв регионален центар. Тоа не кошта ни денар. Но тоа нема да го најдете во овие програми. Знаете зашто? Зашто нема пари од тоа. Второ нешто што сега ќе ви кажат градоначалниците, немам ингеренција ваму, немам ингеренција таму. Па ако треба да ти избереме за да бараш изговори, окей. Ако сакаат Ѓорчевци да изберат некој што бара изговори, окей. Сега ние имаме реален проблем. Еве, ќе ти кажам кај што има градоначалник ингеренција. Во образованието основно. Дали господинот Александар од ДПН ќе дозволи моето, неговото и сите деца на овдека што се на луѓе во седнати на масава, да учат лажна историја, дека Самуил е бугарин и дека македонскиот јазик. И тука викаш нема ингеренција. Па, еве, да речеме дека по три градинки ќе изградат овие двајца кандидати. По три градинки и внатре децата ќе влезат. И ќе дојде Мила Царовска со нетината секта и ќе им даде краставици да на децата. Нивото. Ќе им даде краставици да на децата. Да го задржиме нивото. Значи, што реков? Да зборуваме за... Тука имаме значи, ќе дојде Мила Царовска со незините
НВО банди и ќе им даде на 3 годишни деца краставици да наметнуваат кондом. И Александар од ДПН ќе ти рече, па немам ја, тоа е, не знам, тоа е министерство. Добре, ајде да видиме што ќе репликира, може? По, само уште малку. Ја да ти кажам што ќе направам. Јас не му се правдам ни на овој, ни на овој, ни на оваа, бога ми. Јас може да направам и со жит зид од родители да ја избркам сектата на Мила Царовска. Секој, секој наставник што ќе предава договорена историја меѓу историја меѓу Македонија и Бугарија, каде што Самуил е цар, јас ќе го казнам, ќе направам жив штит. Тој наставник ќе нема да може да влезе во училиштето. Так. Затоа што викаме, ај, ај да речеме дека H2O не е веќе вода. Ова е историја, ова е наука со што се добра. Со што се манипулира. Дали може да реплицираме да видиме што сакате да кажете? Може да реплицираме. Се пријавите за збор. Јас само сакам да се надоврзам на Александар, на колегата. На кој? Во на Александар. Имаш ли? Стој Коски. После очекува. По колегата во право, по право, така да. Еј, да, и едно прашање само да само у контекст. Добре. А пошто рече Преска тоа го изуми, пошто рече дека си бил во Страсбург, дека правото ти струка. Па да, да, ја застапам. Значи дали во Страсбург само дозволи? Не потпишан договор од една страна го смета за валиден. Тоа ми е. Ајде, да, како правен аспект, да, не сум правник. Да не, да не губиме енергија, има магистрирано извршување на одлуки на Европски суд. Уште подобро. Кој ќе заврши емисијата, ќе ви објаснам детално за тоа. Не, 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 да објасниш на емисија. Повелете. Во дело што го спомна Димитријевич во за урбаното планирање, еве и за хром, тоа е многу битен момент да се објасни, да се долови. За се треба, знаете, развојот на локалната самоуправа, па и ЛЕА, па и економски развој, многу е битно да имаш детален урбанистички план. Ние немаме ни еден детален урбанистички план кој што беше актуелен во урбаното јадро или општите акти што беа во руралниот дел. За да предвидиш градинка, за да предвидиш училиште, за да предвидиш парк, за да предвидиш спортски содржини, еден хуман развој мора детален урбанистички план. Во делот на хром мораме да потенцираме, зашто тоа останува во јавноста како некој балон за згради и така натаму. Предходно, значи АЦ знае, има донесено 40 одлуки за локална планска документација. Без анкета, без да се прашаат граѓаните, без да се направи анализа дали е согласно генералниот урбанистички план, без да се предвиди зеленито. Во хром, еве класичен пример, кај што живе Александар, јас сум израснал таму, таму беше нива. Како може да имаат станови таму, а да нема детален урбанистички план? Ти си дигале рака за се. Што направивме ние за хром? Баш да кажете, што направивте за хром, бидејќи времето... Што направивме ние за хром? 638 куќи беа потенцијални згради, зашто немаше детален урбанистички план. Година и 6 месеци го носеме планот со сите граѓани. Дадовме на горниот дел развој. Знаете, школото го начекаме во хром, не можеме да го доградиме, не беше на имотен лист. Добре, кога ќе се земавме маркица која што била предвидена за зграда, за доградба на градинката во хром. Ја спасивме полјанка да остане парк. Добре. Дополнително атмосферска канализација, фекална канализација, правиме колектор на Манчу Матак кој што понатаму ќе ги собере сите улици, затоа не чепкаме во меѓу време да не прекопуваме, за да се намали притисокот кој што го имаат граѓаните во подрумите од фекалната канализација. Сето тоа ви треба план. Сега се изготвува проект за собраќај за хром, со еднонасочни улици, со вертикална, хоризонтална сигнализација. Бидејќи за се да направите, вие треба да имате план. Так. За да може полиција да дојде, треба да имате проект за собраќај. Вера. Така да, од тој аспект, многу битно да знаат граѓаните, зашто ние ако не го донесаме планот за хром, ако не ги донесаме другите планови, како што предходно си носеле со лупада, без да ги прашаат граѓаните, сите тие згради што беа затекнати ги оставивме, зашто ние ако дојдоме во систем имаше одобренија за градби. Не можеш, стекнато, знае колегата, стекнато право, после оди надомес на штета. Ние го запревме тоа и дадоме развој. И нормално. Па што е постапно наместна штета и следно, или човечко следно, здравје? Следно ќе биде кој ќе заврши доградбата во до училиштето во Хром. Следно ќе биде да се направи спортска сала, бидејќи така се постави ситуацијата со планот
за да не може да се направат ради градежните работи да се направи салата. Градоначалниче, сакаш да кажеш дека ако они направат дупка во сред, во сред Ѓорче, кај што е сега Ѓорче Петров на конј, еве АЦ доаѓа после тебе и вика од некој без ќе направам дупка. И ти викаш што е затекната состојба? Па зашто си градоначалник? Значи тие сите што ти тврдиш дека они ги дале. Саше. Саше, ма види, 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 ако ти, знаеш, ти збориш ако општо. Немаш, ние збориме, не општо, конкретно збориме. Значи збора. Се знаеме многу убаво. Значи збориме стекнато право. Значи право на живот, е, па право на живот, право на собственост не застарува. Никој не може никој да ти го одземе животот само ако не си го одземеш. Ама никој нема спори собственоста на да ти го земе тоа што го имаш како посет, човекот, ако не го да нема зграда. Што е поскупо? Да немаме вода? Како ќе или десе? Па така фино. Како? Па не го продава. Наместо да давате по штаботоми пари, ќе платите. Сијалицата Саше свети за секого. Значи, имаме најмодерно свети... лето осветлување во цела држава, луѓе. Градинки се прават, школи се доградуваат. На некоја друга па 20 години по бројки не е вложено во толкова Ѓорче. Значи тоа е реалност што се случува во Ѓорче. Ние не збориме ништо фиктивно. Господине Науловски, да сали се прават модерна сала во Волково. После 60 години, градинка најмодерна во Европа, најмодерна после 60 години, се доградуваат сите училишта. Па добро, дајте малце да ги избориме. Ја окупирате дебатата, некако и не можеме да оставиме со оформа. Зборам со факти, со реалност. Разбирам, ама треба ли некој да врати на тие факти? Ајде повелете, господин Дуговски, сакате да... Ке ве замолам вас како водилате, ако може маца нивото да го задржиме. Ви благодарам. Слушнав тука многу невистини. Изнесени лаги, вага ке, граѓаните немаат простор веќе да за тоа ке да чекаат постојано. Градоначалникот не знам дали поминал ни скроме, имаш и настан со Шилегов, меѓутоа да прошетаат маце вака по улиците, да видат што се случува на вистина таму. Таму со тој нов дуб што го кажуваат, се предвидени изградба на 100 нови згради. Таму сега немаме простор како да функционираме, да се разбереме. Значи подземната инфраструктура што ја има во Хром не соодветствува на она што е реална можност за апсорпција на жители на толкав еден простор. Колку, нека одговори, колку одобренија за градби се дадени во неговиот мандат. Еве на тој потек во Хром. А ја знае ситуацијата каква. Отпослем сеја ќе правиме во избори, па се копаат улици, па се ствара дополнителна нервоза кај граѓаните. Хром, јас ви гарантирам, е црна дупка во Ѓорче, која што и со носењето на новиот урбанистички план, еве нека одговори на колку анкетни листови е одговорено во однос на носењето на деталниот урбанистички, новиот детален урбанистички план, предходниот, а не Василевски што донесе. Добро, и околу фекалната... Значи, не е донесен, ве молам. Значи, не е донесен, да не спомнуваме, така, ве молам. Значи, ве молам. 40 се донесени со ЛУПД. Знаете што е? Анкетни листови има неговиот председател на Совет, после него Гоце Петрски, доставено за зграда. Значи, тие луѓе... Значи, дозволете, деталниот урбанистички план не се зградите. Значи, имаше 638 потенцијални згради. Повторнаце, да не бегаме, реалноста е збориме. Значи, ти живееш, имате таму станови, ти и Маријан Донова и сите, без план. Па без план, како е донесен, како се изградени тие згради без план? Значи, 638, не викаме, не го дискутираме, 638 потенцијални беа згради за цел Хром. Ја заштитиме Полјанка, дограда на училиштето. Дали може да се изградени? Што ќе направи кандидатот на ЛДП и ДОМ? Затоа во тоа време не се мислело, ние Хром веќе нема да се менува Полјанка, ќе си остане парк. Тоа што е сега и плюс, се доградува средното училиште. Хром се направија патеките, се направија улици, модерно осветлување. Да, само ние зборуваме, немаме просто за никој друг. Училиштето се прави. Каде ќе гласаме? Кажи, повеле. Бидејќи има голем проблем со хуманото урбано планирање и тоа е ставено и во било кои анкети. Најголемата грижа на граѓаните во Ѓорче Петров е едно од тие. Има ли решение? Секогаш има решение. Максимална градба до 5 спрата, хоризонтални градини горе, вертикални таму каде што може и за секој изграден еден квадрат површина, 2 квадрата зелени. Така. Па тогаш ќе видиме колку ќе може да се гради. И во Хром, и во Ѓорче Петров. Односно, ако велиме некако се повеќе, се повеќе и повеќе, се плашам дека нашето Ѓорче ќе стане 10 и 12 кат. Зошто? Затоа што кога се градат големи
големи висини на зградите се создава дополнителна врска и за подземна инфраструктура, но и за градинки и за училишта, бидејќи нашето планирање на четврт. Всушност, ако една зграда или две згради или три згради или предлози за некои одредени делови на Ѓурѓе, каде што ќе имаме по 2000 нови жители, тоа е мислам дека е ЈСП делот, и повеќе, во овој момент не можам да кажам, тогаш сум загрижен како граѓанин, бидејќи мислам дека нема да ја добивам инстрата инфраструктура во другиот дел позади општината каде што живеам во моментот, бидејќи тогаш ќе имаме и неквалитетна вода, зборувам во притисок, тогаш можеби ќе имаме и послаба струја и ќе имаме други сервисни работи, се со цел да биде надокнадено од другата страна. Едноставно, Ѓурѓе Петров треба одржливо да се развива. Токму и тоа што го кажав, еден зелен урбан план, како треба нашето Ѓурѓе да се развива. Ако велиме дека деталниот урбанистички план или тоа што го носи градот Скопје е основа за понатамошното планирање на развојот на градот Скопје, каде што Ѓурѓе Петров треба да партиципира или екзистира, тогаш ајде да го направиме и да го ограничиме тој сегмент. Односно, тоа што според мене е потребно покрај овој, не би го нарекол ја нити урбан хаос, него почеток на нешто што мислам дека сите тука ќе се сложиме дека треба да застане, бидејќи порекогаш апетитите на инвеститорите треба да се стават во услуга на општината. Односно, може би треба да се менува и системот на финансирање на самата општина, да не бидаме толку зависни од некои одредени пари кога е во прашање градењето. Но тој процес како процес треба да се одвива, ние треба Ѓурѓе да го заштитиме од лошо урбано планирање. Односно, Ѓурѓе треба да го направиме примамлива општина, не луѓето да заминуваат од незе, туку луѓето да се доселуваат. Не ние да одиме на кафе од лај натаму, туку луѓето да ни дојат во Ѓурѓе. И токму и колегата што го спомна делот на развојот на туризмот, пред се руралниот екотуризам и гастрономијата, може да се развива во Ѓурѓе, во делот во руралниот дел на Ѓурѓе, со ИПА, со ИПРАТ проекти кои што Светска банка треба да се повеќе и повеќе да се користат и треба специјални одделенија во општината кои што ќе работат на тоа поле. Но тоа е една друга проблематика. Сега застаравме кога е урбаното хумано планирање, тоа е нашиот предлог. Односно да застанеме, да направиме ревизија, да закочиме, да видиме што можеме да спасиме и да не дозволиме понатаму одредени грешки што ќе ги детектираме. Така, Димитрије, ќе поведат. Да, ја до сега не сум учествувал на седници на Совет. Меѓутоа, ако вака излија седници на Совет, не ме чуди што Ѓурѓе е последна општина во Скопје. И наместо Ѓурѓе да биде влез во Скопје, ние сме излез во Скопје. Го спомнав Хром како дел од Ѓурѓе кој што видливо, да кажеме, постои непланско градење. Значи, не сме против градење, напротив, да има градење, меѓутоа да биде планско и да видиме кој дел од Ѓурѓе може на каков начин да се развива. Значи, наместо Ѓурѓе да има лик на влез во Скопје, Ѓурѓе има една летаргија. Меѓутоа, мислам, многу побитно е во сите овие програми што се овде, наместо точка 1, од кај што почна програмата, таа точка да се замени со точка 2, а точка 1 да биде освестување на граѓаните и на жителите во Ѓурѓе, кои што ќе имаат верба во општината, кои што ќе имаат надеж дека во Ѓурѓе може да владее правото. Како ќе носиме ние инвеститори нови во Ѓурѓе да инвестираат кога општинската администрација на најниско ниво од сите општини кои што се во Скопје. Значи правната служба во Ѓурѓе едноставно ги кочи легализациите по неколку години. Значи се што беше најавувано претходно како предизборно дека ќе се решава, не се реши, немаме изготвен дуб за некои места кои што веќе има изградено куќи неколку години со образложение дека примата која што победила на јавната набавка е трансформирана или нема било кој друг изговор или причина, како што кажа градоначалникот, немаме дупови. Значи тоа ќе го решите, претпоставувам доколку дојдете вие како градоначалник на Ѓурѓе Петров. Значи вие там. Како бе Кристијан? Како ќе го реши? Дозволете му да каже. Дозволете му да каже. Не, не, во желбата дека сака. Во делот. Дозволете му да каже. Како? Саше, во тоа што го зборува Александар, тоа е суштината. Зошто ние секогаш зборуваме инвеститори, градби и така натаму. Негде треба да дадеш развој, па не може Ѓурѓе, јас сум роден во Ѓурѓе во паркот. Железничарски ве бараки, тие цел живот знаеш и ти тука си израснат. Дека цел живот сакаат развој, да го личи тука Ѓурѓе. Не, дозволете, ова е многу, ама се надополнувам за легализацијата, спомна дека се кочи. Знај самиот дека законот беше до 31 март, ние затекнаме 12.000 барања за легализација. Да кажа, што остана... има па да се надоврзете вие?
Затоа што вака го прекинуваме во сред збор, тој сакаше да се дополни да каже како тоа се решава. Да, да, ние постои парламентарни вака. Ја уште 3000 кои што имаат правни работи, има проблем, има добра. Пак виете, да не се навраќаме на проблеми кои што се текнуни, кои што работи за совет. Значи ова е мисија кој што нема да можеме ние сите да се ги образложиме програмите, ама за тоа ќе треба да излезе нешто поконструктивно. Значи јас спомнав барањата за легализација, меѓутоа не само барања за легализација, сите други правни прашања, значи цел пристап на општината кој некој инвеститор ќе дојде и ќе понуди развој на Ѓорче преку негова идеја, ние немаме. Затоа морам да значи легализација се кочи, јас лично сум сведок на тоа, ама да не навлагам во вакви ад хоминем критики како што имате со именјакот Александар, значи сакам да дадам некоја свесност, односно визија за Ѓорче, како визија би можело, како Ѓорче би можело да се расшири. Так. Значи како би можело да се искористи таа вода како што е лековита кај црквичката горе, над Стопански двор. Како би можело да се искористат тие индустријски зони, предвидени се 6, од тие 6 индустријски зони многу малку функционираат. Дали има инфраструктура, дали можеме ние на некој инвеститор да му понудиме се она што сака да го види инвеститорот. Па можеме секако дека можеме, значи Ѓорче има природа која што ја нема другите општини. Значи така значи, да не критикувам центар за проблемот. Само да завршам, извини. Не, не, само прашање во функција нова, дека можеме на инвеститори и продолжи. Значи ти бараш инвеститори, наоѓаш некој јапанец инвеститор. И он сака да вложи во Ѓорче да направи нешто светско што го немаме видено. И листа за Северна. Горат луѓе. Човек. Саша, да удре... се не, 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 многу е битно. Имиџот. Кратко ни е времето за да можеме да само на ајде повеќе. И се како ќе вложи тој човек? Значи ова можам да го кажам кроз лични примери затоа што мојата професија е конекција со инвеститори, инвеститорите не сакаат така, да инвестираат во Македонија, не само во Ѓорче, не сакаат да инвестираат во Македонија, со нивниот изговор секој момент може некој ти го згаси светлото. Така. Ме разбирате? Така. Значи тоа е некоја национална политика која што треба да тргне од локалната самоуправа. Значи он нема да инвестира на местото на владата, он ќе инвестира во Кучково, ќе инвестира во Никиштани, во Грачани, во Орман, таму кај што има место. Абсолютно. Каков третман ние ќе му понудиме на некој човек што сака да дојде и тоа не да дојде. Значи мене ми се таргет само инвеститорите кои што ќе доаѓаат, таргет ми се луѓето кои што живеат во Ѓорче, тука тие што сакаат да инвестираат. Тој што сака нешто да направи овде, каков прием ќе има кај градоначалникот, кај советот, кај секторите. Так. Значи градоначалникот е тој што треба да испие кафе со него, а се друго ќе треба советот да спора. Значи ние имаме катастрофална правна служба, немаме донесено дупови, значи урбанистичкиот дел, значи самата општинска организација е многу назадена споредба со другите општини. Друго, квалитетот на услугите во градинките и во училиштата. Значи, јас сум завршил во школа во Ѓорче и ги знам какви се условите во градинките. Неспоредливи се условите на децата кои што учат и на дечињата кои што се во градинки, споредено со други општини. Во Скопје не зборам за некои услови кои што може да ги препишеме од некои други модерни средини. Тоа не е тешко. Значи, кога ќе се освестат жителите дека треба да работат од народот за народот, а да не биде само тоа политичка парола, тогаш ќе може ние сите овие проекти што ги имаме на маса да се ги реализираме. Так, да не биде само префрлање, вие сте ние не сте тука. Ве молам се повторно ќе само еден шлагворд може да ви дадам. Саши, извини. Само еден шлагворд на одговорот твој. Во делот на инвестициите, да не заборавиме. Как највисоката, најголемата историска инвестиција во историјата на Македонија е клинички центар. Покрај клинички центар се 257 хектари на најубавото место во Скопје. Добро. Дозволете. Значи се работи за 500 милиони евра. Господи, инвестиција каде што ќе дали... треба вие ме разбирате, меѓутоа ме пресекувате цело време. Дали може да значи, не прашам збориме за инвестиции? Да дали може? Збориме клинички центар ќе повлече не само тоа комерцијални објекти, развој на туризам, да се искористи водата што е спомна Александар за бањски туризам. Значи тоа се капацитетите на Ѓорче кои што треба да се искористат во историјата на државата како траен белег да биде во Ѓорче. Зошто Ѓорче после клинички ќе се смени економско-социјалната карта, ќе нема човек невработен. 500 милиони евра, медицински туризам, топлата вода се искористи за бањски туризам. И останатото значи... дека го прочитаат во програмата. Господин Александар Стојковски за градинките. Да, за градинките не можеме вака да оставаме, значи Александар многу добро знае. Доградени градинки, сменети кујни, реновирани, сменети азбесни кровови,
Значи смешната го кажува, тоа е лага, ве сфаќам што така. Ама не е така само да се каже во Ѓорче катастрофа. Најмода наградника се прави во Европа од цената словенски. Ајде да видиме со клиниците. Александар, значи еве имаме деца како нема. Само да се на училишта доградени, сменети кровови на училишта. Те мола. Се доградува. Се е да се каже, не, ништо не функционира. Може да ви кажам дека сте најгласен. Може да добиеме да видиме да. Јас сигурно тако со бучка власт. Ве разбирам. Ајде инвестициите само може многу брзо да се инвестира во IT секторот и во услужните дејности, многу побрзо од околу капиталните инвестиции кои што ги кажува моменталниот градоначалник и мислам дека тоа поле треба да биде довертира и Шладгор да почнеме да се учиме буквално како да работиме со инвестиции. Се со цел, сигурен сум дека идниот градоначалник, сегашниот или некој од овие што се овде на масата моите почитувани колеги, ќе го имаат тоа во предвид. Ако има потреба, јас затоа во мојата програма имам и комора, бизнис комора од еминентни луѓе од бизнисот во Ѓорче Петров, кои што заеднички ќе развиваат и ќе носат дополнителни инвестиции во незагадувачка индустрија, бидејќи тоа е детектирано едно од детектираните работи за загадувањето, старата инфраструктура и загадувачката индустрија и старата технологија што се користи, Александар Изин. Тогаски, кога се спомена клиничкиот центар, прво што морам да ве прашам, имаше обвинување дека вие би го блокирале или дали би прифатиле блокирање на клиничкиот центар да се изгради во Ѓорче Петров. Ваш став околу тоа и кој е вашиот план за развој на Ѓорче Петров? Вака се, ако прво повторно се износлушавам дека едно ке, прво треба да им биде јасно на граѓаните дека ниту има проект за клиничкиот центар, ниту има идеен проект за клиничкиот центар. Значи, никој не знае како тоа би изгледало вака, да се визуализира со капацитети, со све. Ова е студија овдека, која што јас детално сум ја простудирал и од која што сум извел некои заклучоци, посебно. И оваа студија овдека се однесува на делот на клиничкиот центар, бидејќи во минатото беше планирано нов клинички центар, како Браунфилд инвестиција, да се зафата делот капацитетите на касарната Инлинден, па потоа се изнаоѓаат други локации, као сега еве ова е понудено како ново решение, не е ново решение. Битно е во Ѓорче. Како прво, вака се дозволи Александар, не ти се мешав, оставиме да си ја довршам мислата. Студијата за клинички центар, ваква каква што е, чини на хартија 500 милиони евра, да се разбере. Меѓутоа, тука не е вклучена во оваа студија никаквата ни еден дел од инфраструктурата потребен кој што ќе биде за клиничкиот центар. Во клинички центар ви треба вода, ви треба струја, ви треба газ, ви треба довод за кислород. Значи, не е само тоа, сме замислили ние ќе правиме клинички центар, а е некој направил студија 500 милиони евра. Ко прво, кој мислите дека ќе даде на оваа влада 500 милиони евра заем, која со сите недостатоци кои што ни се случуваат во здравството, па луѓе изгореа модуларни болници. Да се разбереме. Човечки жртви имавме. Ќе се врати на инвестициите. Не, вака сега ќе ве замолам. Зошто вчера беше... Не, поставиме само да се докажа. Да збориме сега за... Не, коректно треба да ги земеме сите... А се држи го нивото, те молам. Сите модуларни болници, сега треба да ги земаме сите факти во обзир. Не треба да даваме такви паушални флоскули, политички флоскули. Ништо не било до сега. Сега не знам што се случува. Не е така. Ниеден проект не е нов, сите се наследени проекти, сите само на некој начин пробуваат да ги доработат. Јас кажав во однос на техничките недостатоци на тоа, ова не е реална сума на тоа колку би чинело овој клинички центар. Што би направиле вие? Да се разберем. Ова е одлука која што ја има централната власт. Јас како градоначалник во никој случај не би се спротивил доколку они донесат одлука да делувам спротивно од тоа што треба да биде развој на Ѓорче Петров. Да се разберем во еден дел. Но јас според моите информации поради неажурното работење е дека веќе се работи на изнаоѓање на нова локација за клиничкиот центар во Скопје и дека Ѓорче Петров може да остане без оваа инвестиција. И уште минута ако сакате да кажете ваша инвестиција во Ѓорче. Околу делот на инвестициите, сакам да напоменам едно и колегата Александар го спомна тој дел. Ние без развој на постечките и дефинирање на нови индустријски зони, меѓутоа зборам целосно со изградена инфраструктура, да се разбере. Многу е тешко да се најдат инвеститори на голи полиња. Имаше таков еден случај во минатото, индустријска зона, се продаде земништето, кој зема, не се изгради таму ништо. И тоа, во првиот момент кога стапам на функцијата градоначалник, планирам да направам една детална анализа, да видам каде све се истечени договорите и каде општината би можела евентуално да си го добие земништето назад, да се разбереме. Зашто тоа е државно земјиште и греот е некој да го
да го чува така без да прави никакви инвестиции, да не допринесува во однос на развојот на Ѓорче Петров. Одржливиот економски развој на Ѓорче Петров мора да се темели на развојот на објекти од лесна и незагадувачка индустрија, кои што од една страна ќе абсорбираат поголем пул на вработувања, поголем број на луѓе ќе може да најдат работни места и да останат тука, и дополнително од парите кои што ќе влагаат преку тие бизнеси, нормално дека и општината ќе има свој дел, и на тој начин јас го гледам одржливото финансирање на Ѓорче Петров. На овој начин ние сме зависни од градбите, и ако продолжи тоа така да биде во континуитет, еден ден еве и све ќе се изгради. Ќе се завашат сите објекти, што ќе функционира понатаму општината. А потребите на граѓаните за сервис е континуирани. Дејќи најмногу време земам со дебатот, една минута ве молам. Една минута, вака предходно да се залагавте, сите имаме председател, на премиерот, Ѓорче, министри, амбасадор, дури во Кина имаше Ѓорче, камен на камен не се остави, меѓутоа еве па дезинформации, повторно дезинформации, имам информација дека ќе биде на друго место. Значи, одбрани се две фирми, едната е Буик, француска, другата е Вамет, германско-австријска корпорација. Законот за кредитирање и начинот на финансирање се кочи во собрание. Не се кочи, има криминал во најава, не е така. Кажете ги реално работите. Криминал во најава, тоа е. Да, криминал во најава. Криминалците се во Белата палата, а се каде што одите на состаноци, и те замолувам, задржи го нивото, те молам, цело време го држам нивото. Цела емисија не ја узурпираше, па не... Не ја узурпирам, на друга локација нема да биде. Овој тим во Обштината го донесе клинички центар во Ѓорче. Каде е клинички центар? Во наше Ѓорче. Донесен е план, за информација твоја, 243.000 евра се обезбедени на сметка, се прават проекти за инфраструктура, 70% се направени проектите за инфраструктура, канализација, вода, газ да се донесе, железницата да се насочи таму. Брзоснова на што ги правите? Брзоснова на тоа што имаш заклучоци, а не ги знаеш заклучоците, само имаш информација дека е на друго место. Срамото е да се лажат луѓето. Веќе се работат работна група, има 20 луѓе кои што работат секојдневно на инфраструктурата. На инфраструктурата треба да се донесе законот, и те замолувам, еве јавно, кажи им на Кендо, на Бојан. Значи, ние сме таа генерација во Ѓорче, а се сите заедно, што сме донели историската инвестиција на Македонија, 500 милиони евра. Луѓе, па нормално дека има проекти, треба да се донесе законот. За што има проект? За клиничкиот центар? Вчера го слушавте министерот. Па сме значи, го слушали многу пати. Ќе се префрли универзитетските клиники за ти како доктор да не одиш кога е пандемијата во Америка, но, па да дојдеш за политика. Да овде да дојдеш да се бориш, да имаш рентгенологија, за да има универзитетска клиника, средното училиште да се префрли, сите фондови, но, да се направат мотели, трговски центри, да имаме во Ѓорче, ќе се префрли факултетот кога не е предвиден во оваа студија. Како ќе се префрли факултетот кога не е ни предвиден во оваа студија? Сега зборите тука некој работи, а значи вака, во студијата се опатени само универзитетски клиники, а не и факултетите. Значи, студијата нема да се... Кажете, која студија имате информација на друго место, ќе биде кога е донесена одлука на правла. Ако не се видел како ограничено до сега, повели имаш можност да разгледаш. Па вие знаете дека ова не е таа студија? Ова е 2019-та, ја немате таа студија. Ајде да го чуеме. Значи ова само ќе си мафтаме со документи и имаме... Тоа не е таа студија. Одлично. Срамот е само ќе си мафтаме со документи. Значи има одлука на собрание, јавна дебата имаше. Одлука на глава. Целот дебата не ја зазема? Ако се фактите ке мене, што да правам? Да го оставам со тези информации? Па ние да видиме дека има некаков разлог, барем да се околчат. Се друго е хартија. Дека не се изгради клинички центар, не може да фалиме со клинички центар. Браво за сите што го донеле, ама не може да фалиме со клинички центар, зашто многу проекти што беа ветени, а не беа реализирани. Како жител на Ѓорче го кажувам ова. Што сакам да кажам? 80% од програмата е реализиран. Значи, сите почнуваат од точка... Вие бевте на посета, еден од ние кои отидоа на посета во населените места, Урман, Волково, бевте во Шкорпион. Шкорпион има проблем во главно затоа што нема атмосферска канализација, пред себе, мислам дека и фекална нема, ако не се лажам. Фекална завршена, уште три улици нема. Значи, само да не го трошам времето, извинете што ја прекинам, вие сте воител, да не го трошам времето на проекти од програмата. Програмата секој може да ја види, сите жители на Ѓорче може да ја програмат. Значи, прво да се освести народот, да има желба народот да прво да излезе на гласање, второ да одбере опција, а второ да има желба да се изгради нешто во Ѓорче, да нема желба да го напушти Ѓорче. Значи, после потпишување на кодексот на фери демократски избори, кога излеговме, не јавме каде кафе да се напиеме Ѓорче. Можеме и 99 центишта му да јадеме на нога. Значи, културно-уметнички живот во Ѓорче нема нигде. Значи, мене градоначалникот не ме покани.
Значи, на Љупчо беше иницијативата, извини, на Љупчо беше. Значи, како мој градоначалник, требаше некој да ме покани да отидеме. Одиме сега после ова, ова, ова. Добро, одлично. Еден, една замрка. Ради пандемијата не се пушти, имаме два кафичи тука, децата ги ама да му ставиме простор, ме мола. Значи, културно уметничкиот живот, сите мислат дека е ставање под тепик, не напротив, тоа е мотивирање на младите на претприемачите. Значи, корзото, како што било некогаш одлично направено, до корзото е ставен капитален проект трговски центар. Па зашто се тие куќарки тука? Што ќе продаваме? Семки? Што ќе продавате на Новоски? Кафе ли ќе продаваме мелено 100 грама? Значи, тука има трговски център, модерен емпорио треба да се види. Има јавен повик во тези. Значи, извини Кристина, само не довршив. Значи, без разлика што и да продаваат, значи тоа не е концептуално градење. Ние у Ѓорче градиме ад хок. Тука ќе ставаме нешто, овде нема да ставаме нешто. Значи, не е плански. Мене лично не ми се свиѓа да има куќарки, затоа што веќе во паркот почнуваат луѓе кои што на штан продаваат кафе што е нешто модерно, кои што може во на клупово парк да го испие кафето. Значи тоа се куќарки кои што сметат и тоа. Да ги занемариме, не сакам конкретни се проекти. Исто, да ќе биде пак ќе се руши. Не, значи нема да се руши. Не, следен пат. Не, не, извинете. Значи следен пат кога ќе треба нешто да се гради во Ѓорче. Значи супер нека биде некој користа сите. Нема кој да седи во корзото. Значи сите млади си отидоа. Што ќе правиме во корзото освен митинзи и партиски собиранки? Нема што да правиме. Значи немаме ни еден бенд во Ѓорче. Ѓорче како што имало субкултура и андерграунд, па имало. Сега ништо нема. Реплика на фолк фестивал Андово, луѓе. Сега има театар на отворено, кино на отворено. Да дојдете во паркот, значи 3 години се функционира. Имаме кино затворено, значи, кој што не функционира. Има не. Базен кој што не е изграден. Па се гради. Значи градинки училишта. Се гради. Значи да не кажуваме изградени и неизградени кровови цигли. Кровови цигли не се нашите деца. Услугата која што ја добиваат нашите деца во градинките. Александр, значи беше изгорено детенце од кафе од негователка во Ѓорче Петров. Хајде купени се неки мешот. Значи ми разбирате, не е некрофилија. Дали на местото во Дексион ќе се изградат модуларни болници? Тоа е нешто што мене ме интересира. Дали ќе се изградат хидроцентрали? Дали некој може да каже со интегритет не и да работи со интереси на граѓаните? Но може и Панговски има нешто да каже да праша. Ова е, значи, ова е класика зашто ништо не се решава во Ѓорче. Ние години и години мислиме дека ВМРО-ДПМН и СДСМ или ДПН и СДС, пошто не сваѓам што им значи М во актуелните име, па не знам. Добро. Дека се различна партија. Овдека гледаме еден настан на NDI на кој присуствува ВМРО-ДПМН, кај што ги тренираат за да победат на избори. Знаете кого тренираат? Знаете кого го тренираат друг за да победи на избори НДИ? СДС. Значи, кажете ми сега вие, мои ѓорчевци, дали би гледали утакмица меѓу Реал и Барселона, ако имате еден тренер, Куман двете да ги тренира? Јасна е работата. Инвестиции во Ѓорче? Имате вие? Олег. За какви инвестиции збориме? За какви инвестиции збориме? Кога нивото, ова што ме прашуваш ти, е замка прашање. Ја имам програма во која има 12 точки, не се многу, во кој 4 од 12 се добра волја на градоначалникот. Значи не мора ништо да се, а голема помош. Го спомнав нели прифатниот центар за луѓето со попречаност. Старата општинска зграда. Прв, да, старата општинска зграда. Значи денар не чини тоа, добра волја. За каков развој? Ти слушнав дека си жител на општината. Значи како очекуваш развој кога овие двајца си ја подаваат топката еден меѓу друг и ние сега се трудиме да речеме ја ќе направам подобра градинка, ја ќе направам подобра и сега они треба да ме мерат мене, оваа партија со милиони џеп, оваа партија со милиони џеп, оваа со не знам колку и таа третата. И сега ја треба да се мерам со нив во милиони, обичниот гледач што ќе рече? Ќе рече, па слушај, сите нудат градинки. Дај да го избереме најбогатиот. Вајда тој ќе ни ја направи градинката. Но тоа е грешката на избирачот 30 години. 30 години најбогатите ги избираме. 30 години имаме програми. Кај што ни се нудат? Space Shuttle, градинки што лебдат у воздух. И го немаме тоа, Кристијан. Го немаме. Зошто го немаме? Затоа што вие две машинерии треба да се наранат. Тоа го кажав. Победата во Ѓорче Петров и во секое друго место кошта 1 милион евра. Они ќе дадат 100 милиона евра
и после за тебе ќе дава. Никогаш. Ние мораме еднаш кога да сватиме дека три овие две партии меѓу себе во 30 години ја ќе бидам великодушен. Потрошиле 300 милиони евра. Ова го кажувам минималниот. Реално се 550. 300 милиони евра. Дали ти можеш да ми најдеш во Ѓорче објекти што коштаат 300 милиони евра? Каде се парите на луѓето? Каде се? Овој вика, само малку. Овој вика, ти дужиш 3. Овој и пази, у едно нешто се во право луѓето. Од ВМРО, од ДПН и од СДС. Овој вика дека он краде, овој вика дека он краде. И двајцата се во право. Никој не кажа да крадат, прашува. Значи така, буквално, вика, криминал, не вашето е криминал. Да го чуеме. И двајцата сте во право за прв пат во дебатал. Благодарам, бидејќи констатиравме што не чини. Да видиме што треба да се направи. Ајде да видиме се што треба да направи. Кажавме и клинички центри, дај Боже да биде како што треба, што до клиничкиот центар, бидејќи таа инвестиција што треба неколку години, може сеја во таа, да кажеме, временска рамка може ќе биде 2, 3, 4 години. Во тој за клиничкиот само едно ние... подпрашање. Се збореше, се спомна сумната 500 милиони евра, долари, шо и да се. Ако памтите на пресконференција на Мицковски, не, у Србија имало за 150 иста таква болница. Дали се согласија да па не дека 500 кошта, ама плюс била инфраструктурата? Дали се сега нивелира? Ке одговори само Јанес, ке се до... Ајде. Се работи за следното. Овие години треба да ги искористиме, да ги мотивираме Ѓорче Петровци да веруваат во себе и во општината. Тоа е најважно. Бидејќи пред се, тука се младите. Одредени истражувања велат дека 70% од младите не се прашани за политиките на општината. За мене тоа е поразително. Дали сум ја во млади или ние сме тие, јас мислам дека има помали генерации кои што малце поразлично размислуваат. Велиме дека требаме, велиме дека требаме да направиме нешто повеќе, да направиме чекор кон нив и да добиваме нивната доверба, да изградиме мостови помеѓу нас и нив. Многу имаме празен простор. Па велиме да, или ќе го развиваме Ѓорче. Ќе најдеме решение ние тука. Ѓорче да стане првата зелена општина, за кое што многу зборувавме овде и треба и во сите програми претежно го има, кога говориме за зеленилото и ми е многу драго, без разлика на сумите, на бројките, нешто ќе треба и мораме да направиме, па ако треба, може би од утре заеднички сите листи и ние како кандидати да почнеме да садиме дрва, па до крајот на изборната кампања, сигурно едно 2 хектари ќе посадиме заеднички, па ете тоа ќе биде допринос од нас за секој други. И останат и може би избори сите да садат по 2 хектари. А зашто мислите дека садење дрва е решавање на екологија? Е сега, тоа е само подигање на свеста за зеленило, не е решавање на проблем. Значи ние велиме сега проблемот за да го решиме треба тоа заеднички да го направиме. Ако ние исчистиме депонијата и кажеме дека во првата година ќе имаме нула отпад, и ако сите граѓани видат чист простор и си повторно реформат на незедие, не сме завршиле работа. Значи тоа го правиме 30 години, тука така е грешката. Јас дека сега... Тојковски прво се согласува со вас, веројатно го поддржувате тоа што да, го кажува тој. Тоа што се извидо уште малце, се извидо исто да сите кандидати, тоа што ние треба да го направиме, да почнеме очигледно Ѓорче да го развиваме мимо останатите сегменти, па после тоа да земе приклучок. Бидејќи Ѓорче е многу назад, не само од Карпуш, него и од останати други кој други општини во буџетот на Ѓорче во, за Ѓорче, во Ѓорче си, а не за што значи тоа дека ние како Ѓорче си даваме средства и кон градот и кон општината и тие средства мора да останат во Ѓорче и Ѓорче да се развива да вистински одржлив начин. Како бе, тоа значи како? Тоа значи дека сите овде шесторица мимо кој да биде градоначалник ќе си ги засукаме ракавите и како што бевме ден до кафе, сега ќе отидеме повторно уште едно, ќе се договориме што треба да работиме, бидејќи и ние како луѓе немаме уште 30 години. Нема да отидеме на едно. Ќе отидеме. Така, и тоа е основата. А ние можеме да реплицираме демократски колку што треба и колку што мора и по изборите ќе треба да се сретнеме да почнеме да размислуваме за нашите ќе се навратам на калот во општината, ќе се навратам дека имате проект колку што ако не се лажам општина без кал и имате за зелени површини, а тоа е темата практично. Па генерално сакав да се надоврзам на Лјупче, ми се допадна неговата дискусија во правец на тоа како треба да се одвива одржливиот развој на животната средина во Ѓорче Петров. Имаме предвидено повеќе проекти. Сега тие што ги набројавте вие, Ѓорче Петров без скал и парк во секој е мало, односно подигнување на нови зелени површини, се вака два поголеми, меѓутоа
ќе се навратам во оној дел, ние мора да создаваме култура за негување на животната средина. Од каде ќе почнеме? Ќе почнеме од најмалите. Најмалите возраст. Зборувам за дечињата во градинки, за децата во основни училишта. Јас имав една идеја, тоа е ставено во програмата, да ние создадеме култура за подигнување на нови насади. Како? Така што ќе ги вклучиме децата, па може да се вклучат и поголем дел од заедницата во Ѓорче Петров, да подигнуваат сами насади во своите дворови, зашто општината може да им помогне во дел со она што е како материјал тресет, семења, кои што не чинат многу пари, кои што и може да се обезбедат и преку различни донации, да правиме свој насади на зеленило, на дрвја, и потоа да ги да се јуваме секаде каде што так има потреба буквално на територија на општината Ѓорче Петров. Што ќе правиме со општината Ѓорче Петров која уште нема канализација во руралните средини, која нема вода во Кучково? Дали имате решение за тоа, затоа што граѓаните очекуваат да им решите еден децениски проблем? Значи тие немаат вода дома. Немаат фекална канализација, имаат шахт, односно секој си има во својот дом септички начин. Видете, тој проблем се увиде на време уште кога се започна со проектот за канализација во руралниот дел на општина Ѓорче Петров. Тој долго фаќа целиот потек од Ново село Кисајавука, Стопански, Волково, па се до Ормани и Никиштани. Тој се почна негде околу 2007 година, вака како што ме држи сеќавањето, како проект за воведување на канализационен систем во тој дел на општината, и се одвиваше со една динамика. Во моментов има дел од Волково кој што се уште нема канализација, и тоа мора да се заврши, да се добие целина и дополнително да се... Ви успејале во 4 години? Да, сигурно. Што е со водата во Кучково? Предкано. Водата во Кучково ќе најдеме трајно решение. Одма или кога? Па во рок, да речам, до другиот јуни, мора да изнерам решение за тоа. Какво решение? Затоа што имаме решение кое што сега не би сакал тука да го откривам, да натиде со багери па да ми го уништиш изворот во кампањава. Вака сега. Значи имаше таму решение и предходно. Не, во контекст на изборната кампања, бидејќи кај ќе се појавиме, после се поуваат машини за асфалтирање и се решаваат проблемите на граѓаните. Не излагаш и ти ја сега матрица на лажниве вести, на така да па. Ќе те замолам ако може само... Да. Ајде сме да најдеме од ипа три програмата меѓогранична за соработка повеќе обштините. Апсолутно, така. Ајде да не, не само тоа, постојат повеќе финансиски механизми што може да ги обезбедиме во делот на финансирање. За решавање на тие проблеми. Повелете на Москве. Мене ми е жал што повторно пак некој напад, меѓутоа некоректно е граѓаните. Па нормално, секој има емоции и така да багери ќе рушиме таму работа. Во делот на младите споменавте и во делот на транспарентноста, јас само да ви морам да напоменам, кога дојдовме во општина, замислете, општината имаше мејл на Еху. Ама ние збориме сега што ќе направите, ако може тоа се навозовме. Значи имаше мејл на Еху. Значи, до тој степен, колку било запустено, ние имаме Младинска банка, проект кој што веќе е реализиран. Ги собираме иновативните идеи на младите. И преку Фондот за иновации се прави сега една аерокула на нашиот иноватор од Ѓорче, Младински информативен центар, каде што работат активно младински организации, така на невладени. Ги анимираме. Во следниот период, уште појако тоа ќе го мотивираме, бидејќи Ѓорче Петров некако ни бега ради тој урбан начин на живење. Со самото корзо, со самото корзо ќе се дигне нивото и старата зграда на водовод кој што е чир тамо ќе биде младински центар за бендови, киното е пуштено без наплата, сите спортски сали, значи збориме спортот е најразвиен момент. Е сега, колку имаме време? Еве само за споредба. 2013-2017 10 км фекална, 2017 може, ама да. Колку имаме време? Значи, населени места, не улици. Значи, значи 10 км за 4 години, 40 км за последните 4 години. Значи, збориме. Стопански двор целосно завршена фекална канализација со граци во должина на улица 57-52. Делиме населените места. Кисела јабука, фекална канализација препроектирана, бидејќи стар проектот. И да напоменам, дали во листата предходно беа 500 евра со самопридонес. Тие пари ги враќаме во инфраструктура, зашто се направени над 110 улици. Така. Дали Орман е меѓу листата? Орман, подпишан со ТАФ, 453. Ке се гради? Дозволете, подпишан договор. За неколку дена доаѓа механизација во исто време за да се поврзи Никиштани со нов колектор, со пречистителна станица. Аплициравме во Европска унија преку Cross Border програмата со Косово.
информациите дека ние дека е при крај, значи 250.000 евра за нова пречистителна станица, европски пари, а во исто време преку таа програмата Орман ќе добие канализација, после тоа во Никиштани, замислете, нема вода во 21 век и нема вода. Решение? Ќе ви докажам. Се поврзува и Никиштани заедно со Орман на пречистителната станица, зашто по една цевка да носеа претходно во Никиштани ќе направи водовод. Кучково имаме два бунари од 20 и 30 метри. Имаше мала несовесност од страна на граѓаните за главена пумпата. Избушивме нов бунар од 106 метри, меѓутоа сушно беше местото, имаше 0,5 литри во секунда, треба минимум 2. Преку ИЗИС, ИТНО, минатата година, направивме ново испитување на геолошките карти, бидејќи сушни годините им тектонско поремештување на земјата, дозволете, најдено е место, веќе е направен проект. Оваа година им се извинувам јавно, бидејќи направиме 106 метри бушотина, тие беа стари претходните бушотини, и следната година ќе има вода, дополнително, за трајно да го решиме, огромен е тој проект, значи треба цевка преку свилар од таа страна, за да се врземе на Рашче. Не е времено, значи горната зона во Кучково нема вода. Вие имате друга информација, кога се протестира, горната зона нема. Значи од горе треба капацитетот да се појача со 140, од 120 до 140 метра, во моментов треба да почне бушење на нов бунар. За колку време ќе се реши проблемот? Па се надеваме, зависно временските услови. А инаку, ви благодарам на сите идеи, бидејќи ја, иако сум кандидат, ја сум актуелен градоначалник, сите идеи ќе бидат ставени во новите програми, бидејќи кој да биде од нас градоначалник, кој да биде градоначалник, треба да има програма, буџет. Јас кога дојдов, верувајте, немав проблем. Одговорите на прашањето за колку време ќе биде конечно целосно решен проблемот во Кучково. Значи, бушиме, не знаеме. 4 години. Ко 4 години, следната година го решаваме, следната година. Тоа велам. Го решаваме и Кучково направен е патот, Кучково ќе има манастирски туризам, ќе има локалитет, ќе го видите во програмата, прекрасен со видиковци, го асфалтираме патот до крстот. Кучково е нашиот бисер за чист воздух. Дополнително за старото школо во Кучково имаме многу добар проект кој што веќе аплициран за развој на туризмот. Со Љупчев веќе разговараме неколку пати. Љупче ќе ми биде многу од помош бидејќи си директор на агенција за туризам, малце појако се вклучи во Ѓорче, зашто нормално дека овој континуитет на вакви решавања на работите во Ѓорче мора да продолжи овој развој. Значи, за почеток, како кандидати за градоначалници, пошто направивме све, дали може да ви направиме лесната што ви падна? Ако не ви е на студиото, еве овде се гледа. А друго, градоначалникот е најнапаѓан и нека не ги сваќа овие критики лично, затоа што сега е на функција. Извинете, ако не вредиш, само дебатираме. После вас најнапаѓан треба да биде кандидатот од ВМРО, затоа што некогаш бил на функција и ние тројца некогаш ако може. Од ДПМН е кандидат. Од ДПМН. Значи, во Македонија сите сме ВМРО, кој не е ВМРО во Македонија. Па левица е новото ВМРО. Само со комунистички предзнак. Само левица сака да не носи во Северна Кореја, како што знам. Сите се ВМРО и сите се за Северна. Ја мислам, Христијан, левица, како што комуницираат од Северна Кореја, ќе ни донеса највежи инвестиции. Па утре ќе убедувате дека Северна усвари ВМРО упит. За мас. И убаво, ние кандидатите што никогаш не сме биле на таа функција, да покажеме што знаеме, дури и да им ги мавнеме проектите, затоа што им се одлични и веќе знаат што треба понатака, затоа што реално никој не се докаже во Ѓорче да го направи Ѓорче онака како што му е визијата на главата на секој градоначалник што бил предходно. Ви значи, припатиле ли доколку, извинете што ви понатака? Ја ќе кажам само некои работи. Пример, порано како деца се радувавме кога Сокол ги украси мостот на овакво пред ГГ. Так. Значи до тој степен Ѓорче било развино да се радуваме ние едно новогодишно красување. Запушта. Значи Ѓорче не е онакво како што го замислува градоначалникот, извинете. И да има проекти, тоа се 10% од ветените, а не реализирани проекти. Не е само Ѓорче корзото. Значи Ѓорче, спортот во Ѓорче, значи само кратко. Спортот во Ѓорче, тениските игралишта кај Беровски запустени. Партизан запустен. Таму се прави базен. Затоа не може да има тенески терен. Базенот веќе има проект, не е почнат, не е направен. Ѓорче има голема можност за спорт. Кучково, рекреативен центар, партизан, да се направи. Има договори, само да знаеш дека има договори, сакаме да го во следниот мандат ќе биде со одлука на влада да се даде на општината. А чиф е сега Партизан? Има договори. Чиф е Партизан? Сега да не спомнуваме имиња. Има договори од претходно. Партизан е една агенција.
Не е на агенција. Застопани сувања со спорт. Не, не е на агенција. И Партизан има проект за тоа како треба да биде. Пријатие за застопани сувања со спортски објекти, не е на агенција за спорт и млади, имотно правно не можеме да го земеме да го реновираме. Иначе тој си е Партизан како што е, само треба одлука на влада бидејќи има правни лабиринти. Е па кога имате моќ и во централна власт, локална самоуправа, значи како жител на Ѓорче, значи жителите на Ѓорче е неубаво да им кажеме не можам за нешто или не е во наша надлежност или нема ние законска регулатива. Као градоначалници ние мора да обезбедиме таа работа. Друго, низ Ѓорче помине обиколница. Тоа е најдоброто нешто што може да се случи за инвеститорите. Тој дел околу обиколница на нас ние прашува. Дури и таму е отпадот. Понатака, Кучково ви кажав, спортско рекреативен центар. Значи супер и нека има клинички и од клинички натака нека продолжи цела низа. Меѓутоа до сега никој нема кредибилитет да збори за Ѓорче што го владел Ѓорче, тоа што Ѓорче не е онаква општина како што сакаме да ја видиме ние во нашите глави. Улица Ѓорче Петров е најсивата улица во Скопје, а станува збор за излез од Скопје. Значи тука да се субвенцираат фасади, да се измисли нешто во доменот на градоначалникот, кај што ќе раздвижи таа улица. Така. Ајде да видиме по пример. Чека, ме рипнавте мен. Ме рипнавте мен. Малце за Ѓорче Петров главната улица, таа е под ингеренција на градот, но а четврти улица среди така, добро се намали со браќаот и може да кажеме дека треба повеќе градоначалникот да лобира и да дава проекти за истата улица да се зазелени, бидејќи мислам дека таткото на градот во овој случај една третина да ставеше од зелени површини во Ѓорче, колку што во Чаир го направи во и во Бутел, мислам дека ќе бевме едно од најдобрите за зелените општини. Сега ќе ми дозволите пред да завршиме последниот. Говориме дека пред неколку години се ставија сакси, пузавци и такви работи, до за жал тие треба да се одржуваат. Едно од големите проблеми во Ѓорче Петров е одржувањето на зеленилото и не требаме да замижуваме покрај тоа, односно тоа што го имаме, треба прво да го одржуваме, после тоа ново да градиме, да не го сушиме. Всушност, нас генерално веќе, без разлика дали тоа ќе биде одржливо на таков начин или не, ни треба јавно предпријатие кое што ќе го третира зеленилото, исто така и комуналниот отпад. Околу 70% пред 4 години имаш инфраструктура во општината, говорам која е канализацијата, така има во одредени студии овде. Мислам дека на тоа поле се работи многу повеќе. Не треба да збориме за нешто што граѓаните дале средства или веќе им ги враќаме преку инфраструктура, бидејќи тоа се основни услови за живење. Да, на Ѓорче можеме во наредните 10 години треба да направиме тоа што сме го пропуштиле изминатите 30 години. И тоа е нешто што би кажал после 30 години имаме 6 кандидати за градоначалници и тоа е николес на демократијата во Ѓорче Петров. Граѓаните треба масовно да излезат на гласање, бидејќи нема веќе изговори, немаме за кого да гласа. Новоски, последните 2 минути за вас и завршуваме со приводе. Во Ѓорче по инвестиции не е вложено толку 20 години. Значи, збориме, имаме најмодерна градинка, спортска сала во Волково, проширување на паркинзи. Што ќе направите, за да знаеме како зашто ве гласаме? Дозволете да... Затоа што нема време. Ми течат се повторно минутите? Не. Тоа што е направено, е направено. Значи имаме и градинки, имаме и проширување на училиштата, имаме ново училиште во Александрија, најмодерно, поубаво и од она во центар, Кирил Лигоров. Ќе го видат на презентација граѓаните. Имаме нова градинка, веќе прифатена апликација од Министерството за труд и социјална политика од ново село кон Стопански двор, уредување на Кеона Лепенец, ви кажав, локалитетот Кучково, тие ќе бидат капитални проекти кои што ќе го носат Ѓорче. Во другиот дел ни остана уште 20% за да нема Ѓорче воопшто кал. Фекалната канализација остана уште 10 км да ја дозавршиме. Со самото правење на улици према Волково, према Пржина, према Кисела Јабука, према Кучково, Дексион, после 60 години се направија многу улици на 110, се дигна нивото на квалитет на живот. Имаме најмодерно лето осветлување смарцијалица, која што ќе биде компатибилна заедно со градот што се прави за смарцити. И најбитно, во делот на хигиената, ќе мора цврсто, јако, да се донесе закон за комунална полиција. Нивото на култура ни е многу ниско. Так. Знаеме ние како сме воспитувани, меѓутоа не се почитува тоа што е обштествено добро. Знаете и самите се прават модерни игралишта, капиталните проекти со подршка на владата, може би затоа во некаква предност сме, бидејќи навистина оваа влада многу вложува во локалната самоуправа, многу средства ни се дадо преку фондови, преку владини проекти.
како Македонија без кал преку таа. Веќе нема време. Така да, овие се проекти веќе изготвени, реални, бидејќи предходно 80% од мојата програма е реализирана и затоа ценам дека овој развој, овој континуитет во Ѓорче Петров не треба да престане. Сите идеи од моите колеги ќе ги ставиме во програмите и нормално дека Ѓорче нема друга опција освен за бројот 12 и да гласаат за мене. Готово. Јаневски, поведете. Сосима се на крај. Нешто што може би сите испуштивме, тоа е општина која што ќе учи. Треба да се вложува во администрацијата во Ѓорче, треба да се едуцира, треба да што повеќе да генерираме млади луѓе кои што ќе бидат ангажирани во општината и тоа од Ѓорче Петров. Една од моите мисии е претежно инвеститорите кои што ќе бидат и кои што ќе одлучат Ѓорче да инвестираат во Ѓорче, 80% од вработените да бидат од Ѓорче Петров. На таков начин општината ќе ми се одолжи на некаков друг, односно со одредени олеснувања и субвенции кои што понатаму преку советот ќе се генерираат. Говориме дека зошто велам дека општината треба да учи, бидејќи општината континуирано треба да се надградува, се создаваат тимови кои што ќе работат на меѓугранични проекти, на проекти со Светска банка, на Европска унија, проекти кои што ќе генерираат дополнителни средства во општината, кои што ќе овозможат малце да се релаксира буџетот на општината до и ќе создадат доволна интелектуална конкурентност во истата. Тоа што ние можеме да кажеме дека одлучно ќе се бориме за Ѓорче, се останато ќе можат да ја видат на интернет страницата нашите граѓани дуплове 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 одлучно за Ѓорче.мк и секако на изборите кои што се на 17 октомври да гласаат за број 2. Повелете, Александр. Па е, први ми беше чест вака што бев дел, имавме добра дебата, ќе имаме и други вакви настани. Она што ја сакам вака да го потенцирам, а да не е поврзано со делот програмата, со сите тие проекти кои што се генерално инфраструктурни во развојот на Ѓорче, е дека ние силно мора да работиме да направиме општината достапна за сите. Како прво, реалност е тоа, не е дека од сега е само така, туку таква пракса се влече и од минатото. Мораме да општината да поднесеме правезна незина дигитализација и да го намалиме што е можно човечкиот фактор за да сите луѓе добијат еднаков пристап на услугите. Јас во едно интервју и кажав, сакам Ѓорче Петров бе општина без врски, каде што нема да треба секој еден човек да крене телефон за да го слушне градоначалникот или некој службеник од општината, него по многу регуларен и брз начин ќе може да се ги заврши своите работи. Дополнително силно треба да вложуваме во младиот потенцијал, во учениците на ниво на општина Ѓорче Петров, за да ги изградиме во силни компетитивни личности кои што ќе може да бидат утре да бидат професионални и да можат самостојно да се носат со сите предизвици на животот. Покрај во формалното, силно треба да се вложиме да инвестираме и во неформалното образование како би спремиле генерации кои што ќе бидат спремни за сите идни предизвици. Так. И на 17 октомври се знае за бројот 7. Така. Димитриев, повеќе. Накратко, Ѓорче е најповолната опција и најдобрата општина што може некој градоначалник да добие за работа. Штета е едниот градоначалник на Ѓорче да ја пропушти оваа можност, Ѓорче да го направи општина која што ќе биде најдобра во Скопје. На 17 октомври бројче 15. Ја лотарија сме малце. Јас мислам двојно пошто ме рипнавте во нема проблем. Круг. Вака, драги ѓорчевци мои, значи, ние имаме многу проблеми. Трагичното е во сето тоа што тие се проблеми што сме ги имале од секогаш. Секој 4 години слушаме ветувања, слушаме меѓусебни обвинувања, вие крадевте, вие крадевте, вие крадевте. Вистината е дека сите ве краде. Општината не може да тргне напред ако биде искористувана како погонско гориво за партиските машинери. Мораме еднашка во животот да прекинеме со овој дуопол и да си гласаме за самите себе си. Ке речат дека мојата програма е радикална, дека е не знам каква. Мојата програма е многу едноставна. Ова знаме ќе биде на почетокот по мојата победа, првиот ден по мојата победа, ставено на јарболот пред општината, а сите табли што се со неуставното име Северна, гласано од 80 бандити, ќе бидат лично од мене отстранети. Што добиваме со тоа?
Со тоа добиваме еден чист образ, еден чист почеток и ќе ви кажат сите овие, може би некој не, ќе ви кажат дека тоа не е можно. Но дали тоа го спречило Нелсон Мендела, кај кој другарката на господинот Таце одела кај неговата трета братучетка од мушка тетка на некоја, на некоја обука, Мендела бил обичен чиновник како мене. Но Мендела, ако речел, па добро, ете, сегрегацијата е реалност, апартхедот е реалност. Денеска Јужна Африка ќе беше во сегрегација апартхед. Ако друг човек, ако Никола Тесла рекол, не може непренос на енергија на подалеки, на подалечни. Сите луѓе, се е можно што ние ќе го направиме, ќе дадеме сили да го направиме можно. Она што јас го нудам е сето она што овие луѓе ви го нудат заедно. Но прво, чист образ во Република Македонија да биде првата, Ѓорче, првата ослободена територија со ова знаме што го покажав на неа. После, кога ќе си ја вратиме општината во наши раце, сите овие проекти ќе си ги правиме со мерак и за нас. И од буџетот нема да јаде никој. Само ќе биде целосно искористен за вашите потреби. И ќе видите како е можно. И депонија да се реши за 3 месеци. И се това што вие другиве си го подават како пинг-понг 15 години, ќе се реши одма. Затоа што сите пари ќе бидат за нас. Оваа администрација, оваа држава, оваа северна ве гуши. Да беше северна добра, немаше да искочи... Вашето бројче става на крај за листа? Моето бројче е 26. Немаше да се случуваат да горат луѓе, избеган криминалец, да убива човек на автопат. Северна е проблемот. Ви благодарам, Банговски. Се друго ви благодарам и вас на вниманието. А си следните денови имаме нови дебати со други кандидати за градоначалници. 26.